Постоела италијанска иницијатива, наводно дека Италија ќе се обидува да го враќа прашањето веќе во ноември на дневен ред на Советот за општи работи. Се споменува ваше патување набрзо во Италија. Има такво нешто? Значи, сега јас малку ќе закочам со мојата надеж и оптимизам, нели, бев најголемиот оптимист. Ние да си работиме, а они, дај Боже, побрзо да одлучат, да ги отворат поглавјата за нас, односно да ја донесат одлуката за почеток на преговорите. Значи, некој ви го кажува тоа? Така. Јас ја поздравувам секоја иницијатива. А италијанскиот премиер Конте е многу гласен, тој ги дава изјавите. Ме покани. Јас сум во вторник на 29 во 13:30 часот кај него. Заедно ќе се видиме, ќе имаме изјави, ќе имаме заеднички ручек и оттаму заминувам на последната вечера на Фредерика Могерини со нас премиерите од Западен Балкан. Зошто ве кани Конте? Конте ме кани токму за таа тема. Ми кажуваа дека во ноември треба да се одржи ГАК, каде што на ГАК треба да се врати темата на проширувањето. А тоа е добро за мојата земја, на ваква покана, прво италијанскиот премиер ме кани. Италија е голем пријател на нас. Второ, јас ќе слушам, ќе дадам плус придонес, ќе ги дадам сите можни аргументи на светот, оти ги имаме сите можни аргументи на светот. Ниту една земја ги немала така аргументите за да добива одлука за почеток на преговорите. Јас сум благодарен на тоа. Веќе работат и други премиери. Да не зборувам од Алде Груп, се вклучени доста премиери. Работи ИПП, значи конзервативните партии, работат моите, социјалистите и социјалдемократите на ова прашање. Но тоа е дебата која што они треба внатре да ја решат. Јас ако ја помогнам со сите овие аргументи, колку тоа ние островот внатре во Европската Унија, оти сме заокружени со земја членки на Европската Унија, можеме да го помогнеме тој процес со уште повеќе аргументи ќе ги даваме. И затоа јас го повикав нашиот народ. Ајде, Европа да ја донесеме овде. Да тераме по истиот пат, да ги унапредиме реформите, да ги имаме во практична реализација комплетно.